Slušaj, momče. Ja se ovako rabotam već 10 godina i ne sam zgrešio. Opasno je da gdje ću vam i deca na gore. Treba što pobrgo da gdje prefrlim. A i ona Rio što dojde toliko brzo, malko me... Što? Da ne muti nešto? Ale... Ne mi se veru vama, znaš kako je. Rabotite nadivo. Ne poštujete reonite. Се мешате во работата на другите. Мантовани порача. Ако за една недела не му платите, ќе дојде и ќе ви го растори кампот. Кој бе да ни го растори кампот? Може да ни се фати, така да му рече. Кавел, ќе дојде. Ако дојде овде да ме сечеш. Овде сум најтанок. Доста пиеш ти бе. А шо да правам? Да плачам што сестра ми овца? А ти си едно ѓубре смрдливо! Е, мукла бе! Муцко така ти ја скршаме, кочи маму ти јебем! Слушай, копилј, направи уште нешто вакво и ти отида гртленот. Што е бе сеја работа? Ара баба нареди да идеме за Италија. Другар началник, имаме анонимен телефонски повик од женски глас на српско-хрватски јазик. Слободен си. Бранко, ти рече дека се се одвива според утврдениот план. Да, така реку. И по твое, каде се наоѓа сега Рио? Предпоставувам дома, каде? Лоша ти е предпоставката! Не буди луд, ухвати ќе нас! А бе, човек од мъж има право. Не се риди, бе. Слушайте, люди. Я ще мога и да не долазим въобще овде. Само зато, що ценим ара бабу као поштеног човека. Дошел съм да вам кажем, да ночас не можете пречи преко границе. Вратите се! Слушай! Я съм платен да ги донесам десата до тука и да ти ги предадам тебе. Яс не ги врачам назад. Деца, избегувайте! Гани. Гани, не прави глупости! Пари се на не! Tenacium na ecotero velma, caro velma, caro velma, mochera mechave. Tenacium na ecotero velma, caro velma, caro velma, mochera mechave. Ai, rovale. Kaj mangava me čarore, urde čaven čave. Pirav, pirav, pirav mange čororo, meča venge, meča venge merova. Maro lenge, maro lenge te ana. Maro lenge, maro lenge te ana. Te nasiu na ekotero velma.
Çavel, Urde Çavel, Çavel. Kako je bilo? Jebano, puno je patrola. Čuj, kad ti se ponovo javi Ara Baba, recimo da sam podigao cenu za duplo. Pa što li mu kaže sam Boga? E, to ćeš mu ti reći. Slušaj, ideš sa nama u kamp na čaj? Ja ne mogu. Moram odmah nazad, trebam stići na vreme u pilanu. Aj, čao. Aj, čao. Čao. Čim si je donesi čistijalište? Zoblakajte sve. Dobro parče, ti ga dupiš. A za ona što te praša, što li mi kaže, a? Pa ništo zburnal zeko pred 5-6 meseci za to deka sakal da biga. Bigal od dove, zatvor od Casa del Marmo u Rim. Od zatvor? Što pre od Beljave pa ide u zatvor?
сакал да убие карабинер. Не верю. Немой да веруеш. Украдал службеното комби што носали пошта и ја рушил капијата и там повредил 20 човек. И сега кај? Го прибрал патрон Джемо. Джемо, а? А кај е тој се? Штално путуе со кампот. Лани бил у Сицилија. А дојде ли некоја што сте? Па дојде, бе, кумој се со патрон Зеко. Кога е тука кампуваат заедно? Утр, да? Утр. Како бизнисот? Има ли ќар? Тикви што има ќар. Кога поставме со бизнисот, Суара баба, бевме први, а сега околу Трст има едно 5-6 кампови со по 30 таргати. Не се заработува ни за живот. Не дават пари овие богатите пичка и матери. Ова сиромаштијата ќе фрли некоја лира и тој суеверните што се. Сега вртиме на други бизниси. Само и од тоа, една третина ни зима синьор Мантовани. Мантовани? Да, бе. Кој е тој? Абукат, бе. Суработуе со полицијата и со властите. Плюс ја купуе стоката од нас. Паца ти, објасни ли што е работата? Па нешто објасни, па нешто не. Прво, треба да се знае, јас сум газда. Друго, платата ви зависи од тоа колку донеса децата. Прво работиме заедно, после во групи. Сите по три деца и свој реон. Јасно? Наш ме! Наш ме, компиляција! И ти па? А, тоа да е. Знаш ме? Кај ти лаке? Кај си со Бог? Лаки! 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 Чекала, бе! Чекала! Пата се вали пиштине, не можам да спијам на раз! А не знаеш ли колко е сад, бе? Колко е? Деш! А бе, деш, бе! Да ме боли! Што ако е 10? Сум легнал у 6 са бајле. Шо си правил до 6? Му славевме роденденот на Дајко Али. Чекај ме на Дајко, ти му го славевте минатиот месец роденденот. Е, па што? Па му гутнавме датумот. Кога, минатиот пат или сега? Не, важно бе, важно, весело беше. Слушай,
Ma čovjek... Co kerem be tu menkala? Ajde bukite kerem bokati. Sosikava tu. Nasmori. Nasmori. Samo mu abi. Nasmori. Ajde se na majstor. Sosikava. Aki. I si duvani. Dojde da ti kažem nešto. Solulo. Ova... Sestra mi. Džemile? Znaš da kad se fatila se onoj Rio? Znam ne i. Šo i ja napumpali neke da zima? A mambe? Da me. Potkaj znaš ti deka neće da zeme. Pa rekao deka kad dojede je bara pred dva dana, tri daga. Ne dojede. Gubarav ni stjela, čaršija go nema nikada. Svaka dana je zajebe, vi. Rodinđan doma? Mhm. I što je velat negovite, ko te tano? Što je velat onoj stari vika, brska nemam kada je vika. Ne došao uopšte doma. Ma nervirin tu. Ako je tu, kad će go najde. Počekaj dve minuti da se oblačam. Ajde. Ajde, ma pobrzaj. Ajde, ajde. Ej, Buđo. Čarša i cijel grad tumba go napravih, mama, nigde kako nema. Ko od zemlja da je propadno. Kako bara me pak, utre. Mora da je tuka nekada. Mora. Ajde, Marof, Mari. Što si ligeviš tu? Čuti. Kje go zakolom, žimi sve, samo da go najdam je. Kje go zakolom! Dobro, ajde, dobro, ne okolom. Thank you.
Evo ušte 6 komada. Bravo, čombe. Maher si. Vlezi. Ne vadimo šta? No, je basta. Vlezi. Kjede čavem, Rio. Odi me. Šukar. Pušiš? Daj mi, bre. Ne možeš da go trpam više. Samo znaje da Luka ništo drugo. A sve što gledaš ovde, celi od biznis, sve sama ta govoda. A to je samo sedi tu kao Luka i čeka na gotov s dembel jedan pizdali mu materno. Da ima Niko je saglam čovjek do mene za ovije godine, koliko sam ovde milijarderike bef najbolje. Nićem da se mešam, ali golem kasmet je da imaš vakva ženska. Stvarno, tako misliš? Život na mana mi je, ne znam da ležem. Hvala ti, čombo. Ете со тебе, например, за една вечер собравме 23 кастофони, а тој не е способен и за една недела да го направи тоа, ни пола. Ете ке одам утре, ке му пуштам абер на зеко да дојде да го купи. Со твојот памет чуда би правила. Мислиш? За тие работи не утињам. Добре, да ти кажам право, кој ме даде татко ми на цаци ич не ме ни праша, а у очите се куна мич не сум го сакала, дури ми се гади. Верувам. Да. А по неко шмиди гркљанот да му го цвикнам колко го мрзам. Чомбе, не можете, мајка, ја до сега не сум била со други мушки, живи, мајка. Верувам. А бре, немај, бре, поштена сум ја. Сваќам. Добре, па ти каков си бил, па? Овде можда не види некој. Thank you.
Romana! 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 Oi! Romana! Oi! И зошто рековте дека го барате? Родале, те жени, нале? Што? Ќе го жениме. Е, Бога ми, ако е за женење, тешко ќе го најдете, Рио. И значи... Добро, добро. Овие денович не се јавил дома? Јок, бре. Не се јави. Инаджа не коте тано? Што? Не знаеш каде е? Абе, Рио, Рио, која ќе му текне, оди од дома, која ќе му текне, се враќа дома. Ой. Не знаеш што кој се дружи? А? Кој му се другари? Наджанава. Не ги носи дома. Сигурно пак се фатил со некој голош, со некоја мафија. Пред некој ден дојдува двајца од милиција да го бараат. А брат му Мефо зеде пример од него и ја думна од дома. Мамето мамину! Слушай. Јасна, Рио. Добро. Добро. Овие джандарија, зашто го бара? А? Соске од джандарија родена, оле. Раджанава, рекува само каде може да го најдат, тоа ме праша. И кога беше тоа? Рекува го бара, па пред два дена ми се чини, да, вторник, вторник. Во вторник, кога го бара, оле, кој е джандарит? Рио не дойде дома? А? Се вратили дома? Се прибра, доцна. Вече. Добро, добро, кога се прибра. Рече нешто, каже нешто. Канчик. Канчик. Мене, така да ме бара милиција дома, моите жив би ме одрали. Ти не го прашав зашто го барат? Го прашав. И? Канчик! Канчик! Да знаеме зашто го бараат од джандарите, а? Шеби, хајте джако у милиција, па да ги питаме. Така може уште поише да го загледате, бе. Осте. Кој знае шо направил тоа ганстериште? Рио е добар. Тој не е ганстериште. Трајн мори. Канчик на керга. Сигурно го бара да го праша за меракот. Може би го барале да го прашат за Ара баба. Джемиле, ко тржа неа за Ара баба?
Tu ne mori, ej. Slušaj, što te prašujet? Od kaj znaje za Arababa? Abe, što on fatil oroto za Arababa? Čim les ke pepel? Laki, da stupime nekako u veza sa njega? Sa Arababa? Teško baš, abe, nego znaš ti nego. Švercer, kockar, na vreme to skisna u zatvor. Više veš u zatvor nego na sloboda. Veše 10 godina, možda više u Italija, pa go proterao od Italija, se bavao sa prostitucija. Se vratio tamo, donese jedna torba pari, kupi Mercedes, napravi kuća golema. Sega ne se zboruje sa nego. Teško. Ja smislam, teško je da stapim u veza sa nego. Ne znam. Jedan den trnav u bioskop i gi skriv parite u čorap, za da ne bi gi najdeš. A ti tamo, kako sekoj den, sediš pred biletarnicata i gi pretresuješ deset i gi zimaš parite. Koja dojdov ja na red, mi vikaš, vrti džepovite. Vrtam džepovite, pari jok. Posle vikaš, se obleči gi čorapite, parite padna, ama ti ne bi gi zemo. Ja spočeo da plačam, ti me pogledi po glavate, čajte, begaj. E, to, Boga mi, ne se sekija. Svi pominuvat godinite i čovjek polega. Počnuva da zaborava. Ma, vaker buta. Vaker, zašto sme tuka? Šukar. Vidite, Škoristo. Ja si, Šabi, imam jedna molba do tebe. Aj, da čujem. Da li možeš da ne ugovoriš kontakt so Arababa? So Arababa? Da. A zašto vi je Arababa? Da go pitam je za jedan čovjek što go barame i pod drvi i pod kamenja. Nigde go nema. Ko je toj čovjek? Rio. Rio? Rio, be, go znaješ, bokser beše. Rio? Dobro. Ke zborugam ja su Arababa. I nekako će vi prata mamer. Queste sono gli ultimi posti, sono tutti madreperle. Riesci a vederli, signora? È molto bello. Questi qui hanno due fusi orari, sia l'ora solare che l'ora legale. Kaj беше? Тука ми се шетам от. Кај се шеташ бе? По улица, бе, чуме.
Кај се јави. Кај Джемиле да прашам како е. Нели се договоривме да не се јавуеш? Ти ли вечом беќе ми кажеш дали да се јавам или да не се јавам, а? Слушай, Копиле, кој курива ти да се јавуеш без прашања? Немај бе зауважи ти, мајка. Чоме? Ај, чоме бе? Чоме? Чекај, маце, ту лепшам ти чкат ми, маце. Иди бе, ај ва леден. Три ножа. Чумбе, како ќе ми стои, а? Супер. Све ќе взимаш? Не, али пола ќе задржам за мене. Ќе видам ја гранда синьора. Ќе виш кој ќе се дотерам, не можеш да ме препознаеш. Машина? Имам се моќа. Рио, носи го малиот нека моќа. Шемсије, дојди нешто? Да ти кажам нешто. Приджи мало ближе. Много е важно. Ти ја распио мала нашу камп! После со тебе ќе се расправам. Значи, таков си ти. Каков сум? Дајде бре, те видов како се фаќате. Ама не ја дома. Маге ме те курен, ма. Мислиш, ја сум глупа, ништо не разбирам. Млада минджа е послатка. Барем, знам на што сум. Шо е напред? Упиздали ти материна курвалиште прјава. Не псуј. Ти ми ти му кажеш про што да правам. Гомно едно, гомно сано. Ја сум газда овде, разбра! Напрегова уш еднаш и... ќе ти исечам руката. Една. Чумбе, извини, молим те, Чумбе! Чумбе, ма, Чумбе, ма, Чумбе!
Moli, majku, čije. Izvini, molim te, Čumbe, molim te. Molim te, Čumbe, izvini. Ne, nemoj da me ostavaš, žiti, majka, nemoj da me ostavaš. Ajde, ajde ja i ti da si jakidame u druga zemlja, ha? Ke si kradi me, ke si uživa me, ke vidiš. A Čumbe, bre, Čumbe, ne možda ostanem više u ovoj prljav kamp, vakako červak. Zeko, došol u kamp za kasetofonite. Gledam ste dobile novi deca, a ne prijavuvate. Ne čini taka šina. Se dvojite od sve. A porano nije site živehme kako jedan familija. Pa što gledaš, Zeko, imam i dva pomošnica. Novi, Čombe i Rija. Gledam. Nekaj se sreći. Ti vikne da zašto imam roba za tebe. Znači bi trna roba. To je dobro. Samo mora da ti kažem. Deka site gazdi na kampovite se strašno ljuti na vas. Znate zašto? Ste sobrali kasetofoni od reonat na bane trup. A kako второ? Дознавме дека некој убил богата куќа и однел све од таму. Вчера се собравме сите ние, шефовите, газдите на кампоите кај мене. И се сумњаме дека ти си влегол во таа куќа и си го очистила. Точно ли е тоа? Аджар. Значи си почнала да работиш на крупно? Аджар. За улицата Мантовани рече дека да не рчкаме тој кварт и улицата в Јаромана. Зашто таму работат некои негови пријатели. Тоа не сум знаел. Треба да ги вратиш сите вредни работи што си дигнала од таа куќа. Да вратам, Зеко. Што да вратам, све земја гомна. Ситнури. Ситнури? Сте дигнале 12 слики со рамки. Некој накид, некои джинджури, некои вредни работи. Тоа ли е ситнурија? Точно ли е тоа? Слушай, Зеко, нем да ме заебавате, знаеш? Сакате да ми го начукате? Зошто да ти начукаме? Зашто сум ви трн у око, Зеко. Зашто гледате ме бива? Сакате да ме наместите, така? Ама пази, Зеко, можеш ја да бидам многу лоша. Полека! Полека, немој ти мене сила да ми продаваш. Не ти продавам сила, Зеко, ма да знаеш. На сила со силата. Полека, смири се. Сето тоа влегле во записник што правила полицијата. Полека, смири се. Значи, велиш дека не си дигнала вредни работи од таа куќа, нели? Да. Можеш ли те да совел, да се заколнеш? Да ми умриш сместа, ако те лажам. Значи, и господата се арами и ѓубри. Пријавиле вредни работи како украдени за да земат от осигурувањето. Говнари! Добро, дај да видам што роба нудиш. Рио, Чумбе! Дајте кастофоните! Колко имате вакви? 33. 33? 43. По 40 000, тоа чини...
2 пати 4, 8, 3 пати 4, 12, значи 920. Ако ги минусираме от 1200 лири, на Мантоа ни должиш още 280 лири. Имаш ли пари за това? Дай. Значи, со Мантоа ни си квит? Аджиар. Каш се, го сакаш ли уште девојчето за сна? Мухмакер глупост има? Ти не јади говна. Зошто ја продаваш? Сега не ти требаат пари? Требаат пошто. Добро. Колку бараш? Милион. И плюс да ми даеш беса дека ја зимаш за син ти. И свадба да направиш. Најкасно за една недела. Добро. Ке го земам ако навистина не е рчнат. Провери. Добро. Ке ја земам. Ке ја земам вечерва во мојот камп, а утре ке ти го вратам. Не можеш газ да зеко. Провери овде. Сега. Зошто? Немаш поверење? Немам поверење, газда Зико. Сакаш, мојш тука да ја провериш у приколка. Ама, прво капар, 500.000. А ако не носам толку пари со мене? Ќе остаеш Мерцедес у залог. Ова зарад мене го беше. Сам да ти покажам колку те сакам. Готова сум на све само да те задржам. Ти си ненормална. Уред је. Ке ја земам за сна. Значи, ке се уродиме, газда Зико. Така е. Кој да ти ги вратам другата половина од парите? Кој што е ред,
Надемна свадба. Уред. Уред, во сабота ќе пратам фустан и поклони, а во недела ќе биде свадбата во бавчата на мотелот Јулија. Одговара? Одговара. Ќе биде голема свадба. Ќе ги викнам сите газди да дојдат. Ајде, чао. Чао, газда Зекло. Tenacium nae cotero velma, caro velma, caro velma mochera mechave. Tenacium nae cotero velma, caro velma, caro velma, mo querame chave. Ai, rovale. Kaj mangava me čarore, urde čaven, urde čaven, čaven. Pirav, pirav, pirav mange čaroro, me čavenge, me čavenge merova, marolenge, marolenge te. Kaj mangava me čoro.